Добро вечер на сите. Добре дојдовте на промоцијата на книгата на Дамјан Бужаровски, семејствата Бужаровски и Меловски. Ова е негова втора книга од овој вид, значи книга на родословија. И можам да кажам, имајќи ја предвид првата, Бундалевци, дека во оваа книга тој веќе прави уште еден исчекор натаму и го гледаме како навистина еден веќе зрел научник кој што ја има совладана ова проблематика и излегува со еден многу квалитетно изработен, минуциозен труд од оваа категорија на родословија, на генеалогија, како што ги викаат, која што мислам дека има многу поширок одрас и значење. Кога ќе го погледнеме самиот труд, во него практично има три дела. Прво, имате еден текстуален дел во кој што се опишуваат двете семејства и тоа како што успеал Дамјан да стигне дури до 17-тиот век. Најстарата трага е крајот на 17-тиот век, кај семејството Меловски, и после во 18-тиот век се појавуваат првите овој следни наши предци. И понатака, значи, продолжуваат во овие две линии, едната е на Бужаровски, едната е на Меловски. И сега, во оваа втора книга, можам да кажам дека веќе се назира практично основата од кој он тргнува во овие генеалогии, вклучувајќи на предходната за Бундалевци. Тоа се неговите дедо и баба, значи Славко Бужаровски и Вера Николова Бужаровска. Она што е многу символично, што овие две семејства што денеска ќе бидат обработени во текстот за Славко и кои потекнуваат практично од предците на Славко Бужаровски, а тоа се семејствата Бужаровски и Меловски, символично е што Славко Бужаровски за два дена би го имал својот стоти роден ден, доколку би бил жив. И ова можам да ви кажам дека навистина е еден извонреден придонес на Дамјан и кон одбележувањето на неговиот стоти роден ден, кој што ќе биде сега во петок, на 23-ти. Затоа, мене, морам да кажам, ми е многу драго што еве излегувањето на оваа книга се совпадна со тој стоти роден ден на Славко. Во тој текстуален дел, покрај тоа што има е вака многу податоци за едните и другите семејства, има и многу настани од животот нивен, случување и воопшто еден опис на културата во која овие семејства делувале, живееле и така натака. И тука го гледаме веќе Дамјан како еден многу сериозен научник, бидејќи тој од бројните податоци што ги собирал од најразлични извори, тој овде успева да филтрира, да рафинира онака како еден многу сериозен научник се она што може да биде проблематично, бидејќи, знаете, тоа се сеќавање на поединци, лични интерпретации и така натака, и да му даде една тежина за ова целото да добие многу сериозен пристап, научнички пристап, бидејќи ваквите книги сега ќе можат во иднина и да се цитираат во најразлични извори, и најголемата опасност е што често пати кога некој некритично ќе стави некој податок, после тој се копира
ми сповеќе книги додека некој не го оспори дека се работи за погрешен податок. Така што ова Дамјан што го овде го правел, го рафинирал, го чистел, се грижел, значи секој детал внатре да биде проверен, логично да се смести во, во целата оваа генеалогија. Навистина има, да речам, му дава голема тежина на, на целиот овој труд. На крајот он има додадено, мислам и тука е најдобра веројатна илустрација, уште еден, во прилозите, еден краток текст за врската на семејството Бужаровски со Пулевски, значи тоа е сестрата која или на која влегла во семејството Бужаровски, но уште поинтересно има еден понатамошен коментар за неговата ќерка Велика, која има една многу контроверзна, мислам, смрт, убиена и така натака, и за која Дамјан, еве како што си он, како што реков, педантен во проверувањето, токму зборува за една низа на, на погрешни податоци, односно податоци кои што треба да се проверат и кои се појавуваат во многу сериозни извори. Зато викам и ова, оваа книга вака направена, навистина многу, да речам, темелно го има, ги има обработено овие семејства и настаните што се внатре опишани, така што ќе биде навистина еден многу значаен извор во иднината за не само за семејствата, него воопшто и за културата на целиот тој мијачки регион и уште повеќе за културата на цела Македонија. Она што уште е сигурно вака или во прв поглед уште поинтересно е богатиот фотографски материјал. Знаеме дека фотографиите можат многу да овој кажат. Тоа се во една фотографија вие имате безброј приказни. Ако внимателно ги гледате деталите, навистина ќе се воодушевите што се посебно во овие фотографии што се ставени во книгата, кои, така искрено да речам, некои јас не ги знаев, некои ми беа познати, но Дамјан навистина собра многу нов материјал, така што тој фотографски слој на книгата, тој втор слој на книгата е многу значаен, заради тоа што тој покрај општата приказна овдека што е има и следењето на таа генеалогија, има и една своја друга димензија, своја друга приказна и за тоа што се случувало во Галичник, но и надвор од Галичник, бидејќи тука се фотографии од печалба, понатака во војска и така натака, така што викам, јас навистина мислам дека секој дури оној што не ги знае овој поединците овдека што се учесници во овие во овие приказни, а он фотографиите сами по себе ќе го привлечат да ги гледа. Тука има и дел документи, има неколку, односно две овие шеми од куќите во кои што живееле Бужаровци и Меловци, која, за жал, едната од Бужаровци веќе не постои, но, бидејќи, еве, пред, немам, една-две години воопшто, баш ја читав таа книга од Брезовски за Галичката куќа, комплетно одговараат на таа шема, значи, архитектонска, која што владеела во Галичник, и, мислам, се уште еден придонес кон, тоа целокупно, прикажување на таа традиција во Неймарска, во, во, не само во Галичник и малку пошироко во регионот. И третиот слој, значи, на овие на овој материјал што, што Дамјан ни го изложува во својата книга е оној со шемите. И тука се гледа колку Дамјан има работено на ово. Бидејќи тука имате многу шеми и тие се вака еден кондензиран, концизен начин во кој што можете да ги видите семејствата. Сите, како се рачваат, едни, други, овие, значи, бидејќи, ако ја читате само како текст, ке се изгубите да ги нема тие шеми,
И така што се гледаат на некои по некои делови мора да дури додат на две страни за да може да се прикажат сите лози, се разбира не е возможно комплетно во овие три века наназад да се направи едно огромно стебло, тогаш би било многу ситно, се не би било разбирливо, така да он го има поделено во, во гранки и тоа е, мислам, еден од исто така многу важните, многу, да речам, јасните слики за генеалогијата на овој на овие две семејства и овој материјал што е прикажан овде. Јас сега предлагам да го погледнеме оној краток филм што денеска беше поставен на YouTube каналот на Архивот Бузар, кој што вака ќе ги излиста страниците на брзина од оваа книга. Јас покрај ова излистување, тука имав во архивот имаме неколку снимки од тешкото. Ми беше многу интересна една снимка што е направена почетокот од 70-тите со Музо и Мефаил, тоа се двајца браќа кои што биле, они се легенди во Стојан може би и ги знае сигурно во овој ги сигурно ги среќавал во мислам радио Скопје. Кои што имаат една извонредна интерпретација. Тие свиреле во студио, ни немале играчи. И затоа е пократка, и затоа ја ставив овде. Иначе имам и подолги верзии, кои што веројатно се правени или со играчи, или за играње. Но мислам дека една прекрасна атмосфера и илустрација дава на овој богат, прекрасен материјал што Дамјан го собрал како позадина, бидејќи ова оро, без разлика што се игра и во други делови во Македонија и дури со други типови на да речам, музичка придружба, она е некаков синоним, символ за галечник. Thank you.
сакал, се видов те книгата, би сакал да кажам дека Дамјан навистина пожертвувано направил една огромна работа, ентузијастички, и оно е што мене цело време најповеќе ме импресионира кај него, како еден млад човек, многу редко се среќава такви денеска, морам да признам, кој што толку пожертвувано се зафаќа со една ваква работа, пазите, на тие години, да ја реконструира историјата на неговите предци. Мислам, тоа е нешто што навистина уникатно, и за тоа посебно се гордеам, бидејќи еве во семејството имаме еден ваков представник кој што ќе ја продолжи, што се вика, и таа традиција на повеќе пишувачи во семејството, бидејќи навистина во семејството веќе имаме, вклучувајќи сега и Румена тука, една цела низа, Вера предходно и така натака, луѓе што пишуваат и што работат, и ова е еден, уште еден сега нов лик кој што е многу млад, така што пред него навистина стои една блескава кариера. Реков, јас морам да уште еднаш повеќе пати истакнам дека Дамјан направил еден многу сериозен теориски труд, кој што ги задоволува професионалните критериуми од една страна, но и од друга страна, еве, видите, он ќе биде интересен и за читање, а еве и ова што се случи денеска, да се соберат семејствата, и што и оние што не се тука утре ќе можат да ја проверат својата историја, уште повеќе го зголемува значењето на она што го направил, и сето, како што реков, со еден огромен ентузијазм. Во тој ентузијазм се разбира, се приклучивме и ние, мислам, јас и трена тука во архивот Бузар. Јас ја направив првата редактура, а потоа Трена Јордановска, она е професор, доктор, шеф на катедрата за теорија и музикологија во факултетот за музичка уметност, ја направи следната редактура, и што е најважно, ја технички ја подготви книгата за издавање. Така што овој финален производ што можевте да го видите, тука е внесено и таа незино знаење, умешност да уредува вака сложени проекти во кои што има многу фотографии, шеми и така натака. Јас сега би ја замолил Трена да каже неколку збора исто за овој проект, бидејќи таа најдиректно беше вклучена и го познава проектот. Повели. Ви благодарам. Чест ми е да ви се обратам на сите овде по повод објавувањето на книгата на Дамјан Бужаровски, семејствата Бужаровски и Меловски, со поднаслов Родословие по неговиот прадедо, Апостол Бужаровски, роден на крајот на 19. век и живеел до половината на 20. век. И неговата прабаба Румена Бужаровска, Моменско Меловска, кој што е родена во првата година на 20-тиот век и почината на свој 26 години. Ова е втора книга во издание на архивот Бужаровски, која представува друга голема линија на семејството на композиторот Димитрије Бужаровски. Овој пат линијата на неговиот татко, односно дедо на авторот на книгата, Дамјан Бужаровски, веќе споменат на почетокот во обраќањето на професорот. Веќе кога, уште на почетокот го споменувам композиторот Димитрије Бужаровски, тоа е само затоа што доаѓам од
музичката, односно музиколошката сфера, и не можам да не истакнам дека во книгата има податоци кои дополнуваат настани опишани во книгите кои што професорот ги издаде изминатиот период, а се посветени на неговото композиторско творештво. Така поглавијата во книгата на Дамјан Божаровски за најтесното семејство на композиторот Димитрија Божаровски се интересни заради тоа што ја пополнуваат таа цела слика за самиот човек композитор. Посебно неговиот иницијален период кога почнува да се бави со музичко творештво, како на пример случувањата со купувањето на пијаната и неговите родители и така натаму. Како и за првата книга, исто се надоврзувам на ова што го кажа професорот, импресивен е бројот на податоци и артефакти кои овој млад автор ги има собрано во својата тиранска работа. Ова говори најпрво за неговиот пристап кон информаторите. Зашто понекогаш може сето да биде достапно, односно веќе да е средено, да е архивирано, но самиот истражувач да не знае како да се обрати или да пристапи за да дојде до материјалот, односно до податоците. И ова не се однесува само на истражувачката работа со семејните архиви, каде што одлучувачки е личниот контакт, туку и на начинот на обраќање и добивање дозвола за истражувања во библиотеките и институции кои што чуваат фондови и легати. За во готовиот текст, вака се, ако ќе го погледнаме, среден, како да не се чувствува пречка или тешкотија при остварување на тоа што си го поставил како цел, во однос на собирање на податоци, што не верувам дека немало. Нивоата на семејните стебла до кои Дамјан успел да стигне и понатаму истражувачкиот процес да ги разработи, да ги подреди и да ги систематизира, исто така говори за темелноста во неговата работа. А начинот на изложување на материјата и поставувањето референци кон тоа кој зборува, од каде е податокот, според кого е кажана таа и таа случка и така натаму, зборува за едно многу развиено чувство на одговореност на овој млад автор кон дејноста за која што се е определил и која што вака посветено ја работи. Авторот избира да пишува со кратки, јасни реченици и веројатно па и од таму доаѓа силината на текстот, што преку многу едноставни искази се откриваат многу живи и богати животни приказни. Сето систематизирано е надополнето со историски фотографии, кои, како што каже и професорот во своето обраќање, во најголемиот дел овој пат сведочат за животот во Галичник, за обичаите во секојдневието и посебните таму животни настани. И на крајот, во овие постојано отворени прашања кај нас на широк обштествен план за идентитетите, за имињата, за припадностите, определбите, за корените, минатото, традицијата, историјата и така натаму. Ваквите трудови може да служат како пример како вистински се чува битот и сите вредности што се создаваат околу него. И сето станува многу интересно заради тоа што е изработено од млад човек во своји 20-ти години, што сепак дава надеж дека милениумците и таа инстант генерација сепак одлично знаат кога, како треба, со сериозен пристап, со една истреност и една темелност во работата, дека само така може да се постигне и да се создаде нешто што вреди и што ќе вреди. Честитам уште еднаш до авторот Дамјан Божаровски, од се срце посакувам на тамошни успеси во сите области што ги изучува и во кои што веќе постојано објавува.
со задоволство ќе проследуваме се што доаѓа од него, а за многу работи и ќе го прашуваме заради тоа што навистина многу знае и многу памти и така. Така да до следниот негов наслов. Ви благодарам. Благодарам, Трина. Сега е ред да му дадеме збор и на главниот овој кривец, што би рекле ние за овој настан денеска, тоа е авторот на книгата, Дамјан Бужаровски, да настапи со едно своје излагање околу книгата и целиот настан, што е вака, гледате, сите не прави вечерва многу горди и среќни. Повели, Дамјан. Значи, најпрво сакам на сите да ви посакам добро вечер. Како што каже и Чичко, ми особено ми е драго што ете годината, па дури и месецот случајно се поклопи со 100 годишнината од раѓањето на дедо ми Славко Бужаровски. На самиот почеток на ова моја обраќање, сакам да им се заблагодарам на сите оние кои што директно или индиректно помогнаа при разработката на ова дело, бидејќи нито една книга и труд не се производ само на еден човек. Пред се сакам да изразам голема благодарност на моето семејство за сета поддршка и се што имаат направено за мене до сега. Понатаму посебна благодарност кон Чичко и Димитрија Бужаровски за редакцијата, помошта, корисните забелешки при пишувањето на трудот, како и за информациите кои ми ги даде за двете семејства. Сакам да изразам голема благодарност и кон професорката Трена Јордановска, за редакцијата и советите кои ми ги даде и која исто така го изврши целосното техничко уредување на овој труд, а предходно и на предходната книга Семејството Бундаревци. Сакам да изразам голема благодарност и кон Стојан Меловски и Горица Перешич родно Меловска за многуте информации кои ми ги кажа за двете семејства, а потоа и кон Томо Черепналковски, кој што покрај податоците за двете семејства кои ми ги даде, ми каже и податоци за предходната книга за семејството Бундалевци, но и за самиот Галичи. Тој исто така ми прати некои фотографии од семејството и документите, и некои документи кои што јас ги немав, и ми помогна во идентификација на луѓето на некои стари фотографии кои ги имав дома, но на кои што не знаев кои се лицата на нив. Морам да кажам дека сум многу среќен и возбуден што полека се финализира истражувањето за семејството кое што го започнав уште во 2014 година. Да се истражува своето потекло е многу интересна работа, но воедно е тешка и бара многу време и труд. Особено е тешко да се најдат генерациите после петото и шестото колено, како било името на овие предци, а уште потешко е да се најде кои биле тие и со што се занимаваат. Голем предизвик ми беше да најдам и како се добиени презимињата Бужаровски и Меловски, кои што се специфични не се добиени по името на некој предок, како што е впрочем најчестиот случај во Македонија. Во 2020 година излезе првата книга за семејството Бундалевци, а во меѓувреме излезе и статија за семејството Боговиот која потекнува мајка ми, така што ова е втора книга, но во која што се обработени две семејства. Исто така како што беше кажано, во оваа книга се опфатени накратко уште две семејства, а тоа се семејствата Ажовци и Пулевци, кои што се поврзани со семејството Бужаровски. Семејството Пулевски е поврзано со Бужаровски, бидејќи една од сестрите на Ѓоргија Пулевски била омажена за предокот Глигор Бужаровски. За семејството Пулевци податоците се скудни и малубројни, а постојат и многу контрадикторности и грешки во досегашните трудови и извори. Па затоа всушност во овој труд вклучив и дел за него, кој што треба да разреши некоја од овие контрадикторности за кои што успеав да најдам дополнителни податоци. Исто така, истражувајќи за овие семејства, бидејќи Бундалевци, Меловци и Бужаровци се со потекло од Галичник, најдов многу податоци за самото село. Покрај тоа, во книгите што се досега издадени за Галичник, увидов и грешки, така што како резултат на овие истражувања произлези цело едно друго истражување и книга за историјата на Галичник, која што веќе е готова. Од семејството Бужаровски и Меловски потекнуваат и повеќе научници, универзитетски професори, доктори, дипломати, борци, партизани и слично. Затоа особено ми е драго што со оваа книга овие личности кои што имаат значење не само за мене како нивен потомок,
туку и за пошироката македонска јавност нема да се заборат. На крајот на ова моја обраќање не би сакал уште да должам, бидејќи све кажа и предходно Чичко ми, како и професорката трена, сакам да ви се заблагодарам на сите вас за вашето присуство на оваа промоција, која што за мене е огромна чест и обврска да продолжам да се бавам со оваа дејност. Исто така се надевам дека со оваа книга ќе поттикнам и други да започнат да го истражуваат своето семе и номината и преку тоа историјата на македонската култура. Ви благодарам. И благодариме Дамјан на ова искажување кое што вака ја надополнува сликата за ова твое дело и за она што понатака ќе го работиш. Јас веќе знам дека и книгата за Галичник ти е готова, тоа е навистина еден доста голем труд кој што го работиш исто така повеќе години. И она што мене исто така ме импресионираше, што ти многу успешно практично си влезен во сите можни институции каде што постојат избори, не само за овој дел од македонската историја и посебно култура и делот за Галичник, него пошироко, за цела Македонија и воопшто пошироко целиот регион балкански. Така што тоа е многу значајно што од овие години ти, како што реков, вака многу суверено оперираш со големиот број на податоци и како што рече и трена, а дури изненадувачки е што викате прашуваме ние сега тебе, а тоа кај беше, што беше, која година и секогаш имаш готов одговор. Да, тоа беше не, тоа е 1830 и не знам која или ова, што секако нас многу не импресионира. Така да, навистина, мислам, како што реков, ние сите сме многу горди со тебе и со ова што го работиш и што го направи. Имаме тука повеќе присутни, не знам дали некој сака дополнително уште нешто да каже. Јас не ги гледам сите бидејќи сум ставен на индивидуален екран. Доктор Каролина Блажевска, крева рак. Да, да. Ајде да чуеме Каролина. Прво на Дамјан честитки за трудот. Благодарам. Пред да почне оваа твоја интензивна и ентузијастичка работа, јас се обидував со познати, ти кажував и тебе, преку најблиските во семејство во Бужаровци, и ја не успевав до четвртото колено да ги дознам и мињата, и децата, и така натаму. За жал, не успеавме на време тие податоци да ги собереме, така да ова твоја работа е, не знам, мал збор е во одушевување. И имаме таква среќа што еве еден ум и со една посебна историска значење имаме во семејството. Ти честитам и ти посакувам да продолжиш вака и веројатно многу уште кариера што рече ми стои пред тебе. Благодарам многу. Ќе се вклучам сама, пошто не знам каде се требаше рака ова. Добро. Честитки, Дамјан, одлично сработено. Мала интеракција имавме на вистина, ама се надевам дека ти помогна во потврдата на информациите, пошто тоа е многу битна работа. И се надевам дека ваквата работа твоја ќе биде и понатаму интензивна и ќе ти биде поддржана од некого понатаму во животот. Благодарам многу. Да, јас овај исто така сакам да го пофалам Дамјан, ја прочитав книгата со големо внимание денеска пред настанов. Иако бевме во контакт со Дамјан и тој стално имаше некои дополнителни прашања за кои што мораше мајка ми да ги одговори, нели, и она му ги даваше главните информации. Аја знаеш мајка му праша. И техникава е чудо, нели? И одлична книга
И сакам да кажам дека бидејќи десетици страници прочитувам дневно и наоѓам грешки, ти најдов неколку грешки тебе во годините. Тие дополнително ќе ти ги кажам, мали, нели, една-две години понапред, поназад. Тие ќе ти ги кажам ако можеш да ги исправиш, а иначе навистина одлично дело, особено заради тоа што јас цело време се обидувам да дознам кое е дрвото на семејството Меловци и се обидувам да најдам од кај ми е коренот и конечно во еден од последните разговори пред 2-3 недели што ги имав со Дамјан, тој ми каже отприлика и од каде потекнуваме и од кај сме дошле и кое ни било првичното презиме и така натака и ти благодарам многу Дамјан за тоа. Ви благодарам уште еднаш на убавите зборови, особено ми е драго што ви се допаднала книгата. А тоа добро, околу годините стално било проблем, особено со постарите генерации, пошто во различни документи дури се наоѓа за еден човек и по неколку дати на раѓање и неколку години на раѓање, така што имаше проблем со годините. Јас пробав да ги направам најточни што може, меѓутоа секогаш може да се најде некоја грешка со тие години. Особено, пак ќе речам, за тие постари генерации што не се водела точна евиденција во тој период. Сега, уште еднаш, ќе се придружам на сите честитки кон Дамјан за ова навистина многу сериозно и значајно негово теориско остварување. Како и сите му пожелуваме само да продолжи со овој интензитет и така, и натаму да работи, убеден сум дека тоа ќе, навистина, ќе вроди до фантастични резултати, кои што ќе бидат значајни за целата оваа наша култура и историја не само на Македонија, туку и на регионот. Сега, бидејќи дел сме со уклучени со звук, а дел со се исклучени микрофоните. Сега ќе направиме еден онака заеднички аплауз, ама не со аплауз, него со мафтање со рацете. Сите ве молам да мафнете како голема една честитка за нашиот славеник вечерва. И Дамјан од сите. Така, значи голема честитка. Благодарам. Од сите. Од Петанка и од домашниве мој. Да, за овој прекрасен. Честитки. И со ова. Честитки Дамјан. Честитки Дамјан. Честитки. Благодарам многу на сите. Честитки. Честитки Дамјан, прекрасна книгата. Честитки. Благодарам. Добро, ви благодарам на сите. Уште еднаш многу поздрави, на сите многу здравје и да се гледаме понатака. Поздрав. Поздрав. Поздрав.